пријатно често задоволство што во името на Општина Карпош, во името на Советот на Општина Карпош, во името на градоначалникот на Општина Карпош и во свое лично име да ве поздравам и да ви посакам во наредните кола успешни резултати. Ова всушност е уште еден проект од мноштвото проекти што Општината Карпош ги реализира секоја година и особено еден многу успешен проект што втора година го организираме, а што и годинава содржан во програмата за дејноста спорт за 2012 година. Во оваа прилика исто така би сакал да им се заблагодарам и на организаторите што во името на Општина Карпош го изведуваат сето тоа, а тоа е клубот, шаховскиот клуб Гамбит Асеко, се надевам дека погрешив, со кој што навистина имаме речиси традиционално добра соработка. Јас не би зборувал нешто повеќе, во оваа прилика само сакам да укажам дека оваа училишна лига во која што ќе учествуваат деведесетина учесници од сите 10 општински основни училишта на подрачјето на Општина Карпош, ја организираме во предвечерието на нешто што се вика Карпош Опен 2012, тоа е шаховскиот турнир, кој што со особено задоволство меѓународен годинава, со кој што особено задоволство го организира Општина Карпош, а на кој што од идната сабота, од оваа сабота што следува, значи, ќе имаме шанса да проследиме дел од светската шаховска елита и да се насладуваме на велемајсторските потези на учесниците на меѓународниот шаховски турнир Карпош Опен 2012 година, а на кој што вие верувам дека тоа ќе го искористите и со задоволство ќе присуствувате и на отворањето и на понатамошното опстојување на тој шаховски турнир.